Двајца рудари утрово се здобиле со повреди при експлозија во рудникот Добрево во Пробиштип. Причината како се случила експлозијата се уште не е позната, но се предпоставува дека експлодирала мина со која се минираат и прошируваат рударските окна. При експлозијата настрадале 42-годишниот рудар со иницијали ДЗ и 49-годишниот ЗТ, двајцата од Пробиштип кои веднаш биле пренесени на клиничката болница во Штип. Со потешки повреди поминал ДЗ кој во експлозијата заработил повреди на лицето и ќе биде опериран. Неговиот колега ЗТ поминал со телесни повреди и ќе биде пуштен на домашно лекување. Рударски инспектори и јавен обвинител во текот на денот вршеа увид на местото на несреќата во рудникот. Инаку, ова е втора несреќа во рудникот Добрево во Пробиштип за десетина дена, со кој раководи фирмата Индоминерали и Метали. Предходно камен блок падна врз рудар, пошто тој заврши со повреди на грбот.